10 лица од Штип и регионот се уапсени во акција која секторот за внатрешни работи Штип ја спровело во последните 48 часа. Кај нив е пронајдена дрога, оружје и муниција и против сите нив ќе се поднесе соодветна пријава. Претресите се извршени во куќи, станови, викендици, автомобили и други локации, соопшти портпаролот на МВР.